Во 2018-тата немало сериозни промени во медиумската сфера во Македонија, се нотира во годишниот извештај на ЗНМ кој се темели на три индикатори: правната рамка за слобода на медиумите, позицијата на новинарите во редакциите и нивната безбедност. Најголемото и најстаро новинарско здружение во земјава ја критикува актуелната власт дека ги заборавила медиумските реформи кои беа најавувани како едни од клучните. Измените дополнувањата на законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги кои требаше да создадат подобар амбиент за работата на медиумите не е усвоен се уште во собранието на РМ. Во 2018 година не само што немаше подобрување во делот на законската медиумска легислатива, туку имаше и одредено, за жал, назадување. Во текот на летните одмори во јули месец, без никаква дебата и целосно нетранспарентно, владата ги усвои измените и дополнувањата на изборниот закони и законот за финансирање на политички партии. Сепак 2018-тата донела и позитивни елементи за новинарската заедница. Одредено подобрување на безбедноста на новинарите. Имено, бројот на напади е намален за 3 пати. Според истражувањето на ЗНМ во Македонија, речиси половина од новинарите имаат помала плата од државниот просек од 400 евра, повеќето новинари немаат договори за вработување на неопределено време, а 19% се привремено ангажирани како хонорарни работници. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.